Реставрацијата на еден Ферари, посебно произведен во средината на минатиот век, чини многу пари и тоа е спорт не само за богатите, туку и за вистинските влюбеници во автомобилите. А кога сме кај вистинските влюбеници во автомобилите, денеска на тест имаме една вистинска посластица. Таа ни доаѓа од другата страна на Атлантикот и се вика Ford Mustang. Од 1964 година овој автомобил ја разгорува имагинацијата на сите возачи. Мустангот во галоп е негов заштитен знак уште од неговото промовирање, реков во далечната 1964 година. Тој до сега има поминато и доживеано многу генерации, но оваа е нешто посебно. Како што сами забележувате, ознаката 5.0 алудира на вистинскиот Мустанг. За европскиот пазар Мустанг се нуди и со 2,3 литрен бензински мотор со турбополнач, но оние што навистина го почитуваат Мустанг знаат што значи ознаката 5.0. Знаат и што значи ознаката GT. Таа ни нагласува дека испод каубата имаме 420 конски сили. Инаку дизајнерски, како што го гледате, Мустанг нема доживеано поголеми промени. Се разбира, поради модерните времиња се има модернизирано традиционалниот изглед, како што е овој прикажан на стоп светлата. Но Мустанг останува Мустанг. Ние денеска немаме баш најдобри услови за возење на овој автомобил. Врне дожд, насекаде имаме кал и да не набројувам што. Но предизвикот е премногу голем. Предизвикот е и што има погон на задните тркала. А повелете, видете што го прави Мустангот, вистински Мустанг. Американската легенда V8-цата е вградена испод оваа негова хауба, а под хаубата вистинско ремек дело. Кога работи во лер, овој мотор е мирен и култивиран, но ќе осетиме за кратко време како тој се однесува кога ќе го притиснеме педалата за газ, односно за брзувањето. Некои велат дека Мустанг има недоволно добра завршна обработка. Некои велат дека е премногу американски. Па повелете внатре да видите како изгледа оваа икона која веќе 50 години ја разгорува имагинацијата на вистинските возачи. Интериерот на Мустанг алудира на вистински спортски автомобил. Самото стартување на моторот и веќе резонантниот звук продира во внатрешноста. Овој звук ви го крева адреналинот во милисекунда. Што се однесува до конципирањето на внатрешноста, тоа е направено минималистички, но далеку од тоа дека нема многу опции. Едно од интересните опции се наоѓаат на овие три копчиња. Првото е за исклучување на ESP-то. Второто е да се подеси одговорот на воланот при возење. И тука имаме три модуси: нормален, спортски и комфорен. До него имаме уште еден менувач на модови на возење. Првиот е нормален, вториот е спорт плюс, третиот е трак, односно модус за возење на патека, и веднаш не опоменува електрониката дека е исклучен ESP-то. И последниот е за возење по снег и влажно време. Денеска имаме влажно време, но тоа време јас нема да го искористам за да го пробам модот на возење за снег и влажно. Туку ќе го пробам спорт плюс модусот. Јас горам од желба да ги испробам оваа V8 со 5 литрена зафатнина и овие 420 коњи кои се префрлаат на задната оска.
Самото клопотење на моторот кој продира во кабината е направено да ја почувствувате веднаш филозофијата на Мустанг. Дивите нескротливи коњи кои трчаат низ американските пространства се познати по својот темперамент. Овој автомобил исто така зрачи со вистински темперамент. Не само поради неговата историја, не само поради бруталната сила која ја нуди моторот и ја пренесува на задната оска, туку и поради целата филозофија на возење на еден мускулозен автомобил. Не џабе американците овој тип автомобили го нарекоа muscle cars, односно мускулозни автомобили. Тие нудат некултивирано уживање, туку диво, диво и ова беше интересно. Тие уживаат во диво борење со овој див коњ. Во неговото портфолио стои дека испод хаубата му клопотат 420 коњи, кои многу лесно се тераат во галоп. Во галоп во кој понекогаш и возачот се чувствува помалку непријатно. Непријатно, бидејќи на секој помал свиок морам да се борам со каросеријата. А ова е навистинско задоволство, но задоволство уште поголемо би било кога би можел да го испробам овој автомобил на тркачка патека или пак на некоја патека која е затворена, на која ќе знам дека од другата страна не доаѓа никаков автомобил. А сега сакам да ја почувствувам бруталната сила, а сепак и се плашам да не има возило од другиот смер. Па затоа ќе бидам малку поразбирлив. Задницата фрла, бидејќи се наоѓам во модусот на возење Sport Plus. Тоа значи дека ESP-то работи, но со многу лимитиран капацитет. Капацитет кој овозможува да пролизга задниот дел, а на овој тесен пат јас не би сакал многу да ми пролизга овој заден дел, бидејќи ќе се потпишам на некое дрво или карпа, а тоа најмалку го сакам во уживањето со овој американски див коњ. Инаку, чувството е прекрасно. Јас седам, иако сум вон стандардно голем, седам многу удобно. Уживам во седиштето Рекаро. И се чувствува онај спортски филинг, но подпирањето не е брутално. Не е брутално, бидејќи можете да се играте со него, а сепак да не ви ги извади камењата од бубрезите. Инаку во кокпитот ги имате сите удобства на модерниот живот. Bluetooth поврзување, навигација, тачскрин кој е голем и ви нуди јасен преглед на се она што е испишано на него. Но Mustang е производ на Ford, а Ford има една стратешка соработка со Microsoft. Јас како долгогодишен корисник на Фордовите возила имам неколку генерации од тој Bluetooth користено во своите автомобили и можам слободно да кажам дека е тоа нешто најлошо меѓу Bluetooth-тите. Microsoft е извонреден што се однесува до програмите, но за системот кој го има во Фордовите возила, тоа можам да кажам дека е мачење за користење, мачење за поврзување и едноставно тоа е вистинска брука за Microsoft. Се уште не знам зошто Ford ги толерира. Но тоа е друго прашање. Да се вратиме на уживањето во возењето. Слушнете го рикањето на моторот, па во секој момент вие можете да полетате,
можете да добиете чувство дека левитирате поради забрзувањето. Не велам дека ова се мери со Ферари или со Ламборгини или Порше пак, но ова е чувство како навистина да јавате див конј. Се слуша вистински вулкан, а тој вулкан ви продира и тој звук ви удира точно во стомакот. Можете да почувствувате резонантата на овој звук и да почувствувате вистински вибрации. Таква вибрација се чувствува во стомакот кога ќе се доживее првата љубов, кога пеперутки ви летаат низ стомакот. Повторно јас сум заљубен, повторно летаат пеперутките низ мојот стомак, а фала Богу има доста место за летање. И се наметнува прашањето дали вреди 64.000 евра да се одвои за овој автомобил. Па доколку ви е втор автомобил, не прв, и ви е автомобил кој ви треба за да го покажете своето его, својата машкост, но и да се препотите за да воланот, од се срце ви го препорачувам.